За сега нема никакви пречки изборите да се одржат на 11 декември. Ваквиот став политичките лидери му го соопштиле и на директорот за европски прашања при Националниот совет за безбедност на Соединетите Американски Држави, Чарлс Купчан, со кој вчера имаа одвоени средби. На средбата Груевски посочил дека ВМРО-ДПМНЕ ги почитува и ги реализира обврските превземени од меѓупартискиот договор и дека не постојат објективни услови за ново одложување на изборите и натамошно пролонгирање на кризата. Од СДСМ изјавија дека сѐ оди според последниот договор и не гледаат пречка која би можела да застане на патот до изборите. Во партиското соопштение по средбата со Купчан, Заев посочува дека е важно да се завршат договорените процеси до крајот на овој месец во делот на прочистување на избирачкиот список и професионално известување на медиумите, за да се отвори пат за избор на техничка влада. И во ДУИ сметаат дека нема никаква пречка партиите на 31 август, согласно договорот, да излезат со позитивна оценка и да дадат зелено светло за избори. Во меѓувреме, реализирани се сите предвидени точки, меѓу кои измените во изборниот и уште четири други закони, како и методологијата за пречистување на избирачкиот список. Во моментот до Државната изборна комисија тече активната регистрација на спорните гласачи. Од 39 502 до вчера, четири дена пред истекот на рокот, во канцелариите на комисијата и преку интернет се пријавиле над 5000 граѓани. До 31 август останува да се докомплетира уште и ад хок телото за медиуми.